Од кога, бе? Па, TikTok е, значи, има видео каде су снимале луѓе каде ми праќав. Ама тој е на лајв. На лајв, нормално, па каде. Позади грб вика на некој. Позади грб е, се изборија тамо кад се бие со тие луѓе. Тоа е више. Не, он избори за тебе. Неќу да играм со Не се шала, се. Ама не знам, овде оти во Куманово е срамота да облечеш розова мајца. Зошто, бре? Не е розова мајца. Се имамо, значи. Преска го збореше тој. Шо го зборам? Ама ја го зборам за малите девојчиња. Не може, бе, брат, тоа да го прават на 15-16 години, не ме заебавај, бе, брат. Значи, јас со девојчиња што сум гледала многу помалечки, многу помали од мене, што работив на сега 16 години, 15, 17, идев, пиев, значи, не можев да стоев на ноге, и дрогирав се, значи, трава, сек не знам трава дали го сматрав они како дрога, дрога или тоа е за нима само оној као сек више трава е нормална. Да се пуши. Ма тебе не може да ти се фатат на малиот нокт овде во Куманово. Ти си пресладка, симпатична, паметна. Ова е платен да збори. Не, не, озбилно ти кажам, јас лично ти кажам, пресладка, симпатична, препичка. Значи, тебе не можат на малиот прст да ти се. Па што се смееш, така е. Право си, бе, брат. И паметна е. За нејзини години, да. На нејзини години, ваквите девојчиња со вакво тело имаат клипови кај што себат, кај што пушат, па со некој голдагери, ова, со некој богаташи одат, па ова, па она. Таа шо прави? Дома седи и си снима TikTok. Инфлуенсерка? Да, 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 значи, ќе дискутирам. И таа што снима лајв ќе му рече некој курва, зошто? Не, океј, ја имам некои провокативни слики, пошто јас стварно сакам да се сликам и тој ми е, да, тој ми е како хоби, јас сум од Инстаграм и заработувала, и тоа ми е било, инфлуенсинг ми е и работа било. Така да, што се смееш ти? Не, не, јас се смеам, не, ама не, јас ја поддржувам. Знам, затоа што, ама така ми фаце, брај, смешни, смешен ми е. Да. Не, има таква енергија. Не ме дотиче, значи, стварно мислење некој што не ме познава, криво ќе ми е некој што ме е запознал лично, што ме знае и утре да збори за мене лошо. Значи, кад ќе сум се доверила на некој, а ја чим запознав некој, чим видов дека е океј со мене, јас се доверувам, цел мој живот му го кажам. Дали јас сум океј со тебе? Да, да, значи, ретко, свака част, ретко не е како што е, значи, луд. Гледаш овде пред камера, одма сум друг. Да, да. А вака приватно ко си Да, многу е мирен, многу е мирен, само што има некои киксови за некои малце педерски луѓе се облача, али добро. Не се шала, се. Ама не знам, овде оти во Куманово е срамота да облечеш розова мајца, зошто, бре? Не е розова мајца, се облеков розова мајчка, розови тренерки скроз. Зошто? И го заебава малце, скроз розово и да искочи малце така. Шо е срамота? Да, не, па не е срамота. Не е срамота, али само малце. Розо боја стварно треба. Ама не пишува нигде дека розевата боја женска. Да. Кажем, а ми смо тука Куманово, малце да искочи така е, ипак ќе бидат. Добар си све, ама малку педерски се облачаш. Па не, бе, тоа викам, и ја така не мислам, нема врска розова боја, да. Ама кумановци се малце чудни, да, чудни се малце. Чудни ли смо? А тоа е нормално во Скопје, ки? Чудни сте. Да ти дојде некој Да, со розево, да. Да. Розево во Скопје. Ја мислам женско, така. Или женско во плаво, или машко во розево, нема врска, да. Ќе го видиме. Ти како женско, ти како женско, како би ја оценила принцес Маца? Океј си е Маца, ами, јас да не ја знам доволно, и вака не сум ја гледала многу по митинги, Замри бе, тие свадбите од глава ти да ти се по лајвови, да, само би ја коригирала дека, не знам сега претходно, ја на тоа што сум чула и што сум видела, ја претходно не судам што сте имале. Премала е, на пример, што викаш, он може татко да ти биде. Да. Премала е да старташ, ја тоа што го чув со, нели, со такви увреди. Сепак вие младите треба да имате некакво си поштовање спрема повозрасните луѓе, тоа малце ти недостасува, почита кон постар, што ние на твоја возраст сме го имале на поинаков начин. Значи, а вие сега си правите муабет онака, као да сте, нели, тука на иста генерација. Па, да. Мислам, он е, слушај, ми се пушташе, па не ми се пушташе. Она се така е поставена. Да, да, он е такој поставен човекот, не е баш така зрел за своите години, не е он како да се понаша искрено сега, и он е татко, има деца, он не се понаша, но, мислам, искрено, окей, сега пред вас се гумевте куче и маче овде, значи, тоа не е. Ја ќе биду и куче и маче. Да, тоа, те напаѓа? Не, не, тоа искрено не е нормално. Не, не, тоа не е баш нормално. Океј, брани се. Слушај, не, тоа не е увреда, чекај да се докажам. Тоа не е увреда, него тоа не е нормално да се го прави некој што има, нели. Зашто не е нормално? Не, сега Ти си такој, ти се понашаш сега како да си помал, како да си понезрело, и затоа јас со него разговарам, разговарам така. Да, а кога ќе седнам ја, пример, со тебе, како тебе те сматрам за малку поинтелектуалец, малце поголем, како да кажам,